И оваа недела шеф Марк продолжува со потрагата по млади таленти. Денеска се запознаваме со Александар од Куманово. Тој е млад и амбициозен готвач кој својата љубов кон гастрономијата ја надградува преку студии во Охрид. Па да видиме дали неговата техника и визија ќе го освојат жирито. Јас сум Александар Краљевски, доаѓам од Куманово. Тука сум на факултетот за угостителско и туризам на смерот гастрономија. Александар како личност е добар, комуникативен, сака да се дружи, многу е позитивен. Се сеќавам на почеток Александар кога почна со готвењето во прва година средно. На почеток многу тешко се снаоѓаше во годината, не знаеше работите кај да ги најде едно друго, па секогаш мајка ми излегуваше во преспред, нели да му помогне во однос на тоа. Во суштина е добар, меѓутоа малку има таа тврдоглавост, не прифаќа одма на прва, што ќе му кажеш. Уште од почеток, со баба ми, кога ќе месеше леп, ми даваше парче тесто и се играв со неа. Но тука беше финтата, кога заврти она грб, јас го јадев тоа тесто. И од тука наваму само почнав да јадам сам. И почнав да сакам да готвам. Па Александар за мене највкусно јадење ја прави пилешката чорба. Символ на детството има многу, но дефинитивно денот недела кога имавме печење секоја вечер. Тој ден се посветува само на тоа јадење. Кога Александар готви, кујната секогаш внимава. Сакав предизвик, прв пат се надпреварам и зошто да не. Па во почетокот бев изненаден, но во позитивна смисла. И се надевам на некој позитивен успех од него. За него и ова е сепак прво искуство пред камера, па се надеваме на добар резултат. Моето потпис јадење болонјезе сос. Александар во 3 збора: вреден, упорен и амбициозен. Да јадам традиционална, но да работам дефинитивно модерната кујна. Мојот омилен готвач дефинитивно Марко Пиер Вајт. Најчудното нема многу. Најчудно и стварно не знам. Најчудното варен бифтек. Најбрзиот тоа што ќе ми даде Марк. Најчудната комбинација кифла со стек из денка со чоколадно млеко. Здраво, добар ден гледачи. Епа да, пак сме во авантурите на Марк. Потрага на млади таленти. Младите таленти не се само во Скопје, не се само во Тетово, не се само во Маврово, имаме во цела Македонија. Денеска имаме еден млад талент од Куманово. Од куде си? Од Куманово. Епа да, не ги разбирав јас од почетокот кумановите, ама сега кумановците малку ги разбирам малку повеќе. Ние сме денес во Охрид, каде тој дечко, тој готвач, тој иднин шеф учи. Во меѓувреме што учи, епа сака да ме изненади. Ме викна, ми праша, шеф, дали можам да се пријавувам? Па да, со задоволство. Му кажав, треба да ми покажеш нешто што ќе ме изненади. Тешка работа. Навистина до сега имавме добри, малку полоши, подобри, па тоа е тоа. Секој си готви со свој срце, со своја мисла, со своји желби, што има на располагање и како е научен. Се надевам од и денеска Александар ќе ме изненади. Да го викниме? Мислам од тие време. Ајде, Александар. Да ви кажам право? Убаво мирисам. Браво. Што имаме подготвено денес? Кажи ми, Марко. Пред вас имате сотирано свинска невешлица плешка, панирана со брашно. Позади него имате пире од костен. Од костен? Да, ми текна затоа сезона. Браво. Зошто не? И од страна имате нешто така печурки, динстани со црвено вино и балсамик во посет и на крај со свеж магдаус. А тоа е сос од црвено вино, портокал.
Редуцирано? Редуцирано, Стаеш да, малку не брашно, ама како друго, не шисте, се вика мајзена од пшенкарно. Не, ништо. Само редуцирано. Чисто, само редуцирано. Браво, многу ми се допаѓа. Навистина ми беше чудно, че имам само вилушка, ама гледам отие Спремно. пресечено, спремно. Мора само чисто да се проба. Ајде да почнеме со пачето. Вешалица, така ми кажа? Не, плешка. Плешка, пардон, извини. Оригинал, во пирето од костен ми става портокал. Или портокалот е... Не, тоа е од сосот. Од Од сосот. сосот. Нема портокал внатре во пирето. Браво, ми дојде директно прво вкус, ми дојде портокалот. Пирето е многу убав. Браво. Има нешто крскаво. Има, тоа е костен на страна, попрежан во бутер. Добро. Да му даде малку текстура на една страна, барем ако сакаш покрцкова. Сакам кој има така различни Да, текстури текстури, да. поразлични. Имаш игра на- месото, имаш пире, имаш нешто крскаво. Ова, ми кажа, оти беше печурки, Печурки, да. малку кисело, Кисело балсамико. бальзамикон, да. И од црвеното видо малку попримило. Оригинал. Прв пат ќе го јадам на тој начин. Верувај. Да. Многу ми се допаѓа комбинацијата. Ова малку ми изненади. Портокал, има кора од портокал. Да, има зест, има зест. Да, се осеќам. Оти е многу јако. Само портокал, сокот портокал не може да му го даде тој вкус. Да. Ова корат од портокал го дига вкусот. Многу убаво е. Многу убаво е. Ти го направи со свинско месо, ама мислам ти ова со патка. Уште побаво ќе оди или со диво месо. Можно. Супер. Има навика во Белгија, во Франција да се готви пире од костени, затоа оти е вистина сега сезоната и е сезоната на ловење. Да. Се прави многу таков пире со диво месо. Ама ти овде одлучи денес да готвиш свинско месо, а комбинацијата е одлична. Браво. Многу добро. Среќен сум, оти ме изненади. Навистина, не очекував да имам толку, вау, одеднаш ваков вкус. Колку време ти требаше за да го готвиш? Ова, само поради печурките, 2 сати. Иначе се прави за 1 час. 2 сати, 1 час. Што ќе прави во мојата кујна? Бај чекаме. А? Бај чекам. Што ќе правиш во мојата кујна? 20 минути ќе имаш? Ќе имаш на мирници во една црна кутија што нема да знаеш што има внатре, што ќе ми готвиш за 20 минути? Кога ти треба саат, 2 за да направиш едно јадење. Да. Ке се снајдеш? Обавезно. Мора. Сигурен си? 100%. Колку години имаш? 19. Александр, 19 години. Храброст. Сигурен е оти ке... Што правиме? Добро дојден си во мојата кујна. Благодарам што ме покани. Се надевам, оти ке ме изненади, исто како ме изненади денес. Навистина, ова, браво, изгледа така едноставно, ама е полно со вкус. Ова е нешто што треба да го напишеш негде, оти навистина е преубаво и оригинално. Ти благодарам за изненадувањето денес, а ние се гледаме, сврти се гледаме во мојата кујна. Здраво, добар ден гледачи. Авантурите на Марк по потрага на млади таленти. Епа да, продолжуваме. Сега сме во кујната, во мојата кујна. Епа да, Сите им беше лесно. Беа на нивни терен, во нивната кујна, во кујната каде работат и све, имале време, саат, 2, помалку повеќе, да ми изготват нешто убаво, да ме изненадуваат.
Сега се во мојата кујна. Мојата кујна со други правила. Правилата се една кутија, неколку намирници и 20 минути. 20 минути. За мене и за мојот пријател Борче, што ќе го викам сега. Здраво, Борче. Здраво, здраво. Поштовање. Пак За тука нас? заедно. Па да, уште тука со мене. Да. Како си, добар? Одлично. Како помина претходната недела? Преубаво. Прошета? Па, Браво. како треба да прошетаме преку нашата убава земја, нашата убава Македонија и да ги најдиме овие нови, убави, млади таленти. Имав една мисла, да, сакам да кажам, оти ние со Борче за 20 минути ќе се снајдеме. И уште поиќе ќе се снајдеме, ќе направиме нешто на вистина, Да. Ама за нив, што се така млади, 19 години, 18, 20, 24, гледавме оти 20 минути се тешки. Тешки. А? Ги стига времето. Времето камерите. Не знам што им прави така да не бидат на рад, да не стигнат. Ама, ајде, ќе видиме пак денес со Александар. Александар ни доаѓа од Куманово, готвеше за мене во школото каде учи, оти уште ученик. Бевме во Охрид за него. Ми направи убаво парче месо, убава со вино, со портокал, што ме остави уште вкусот во устата. А се надевам оти денес ќе успее да ми направи нешто така пак оригинал. Ајде да го видиме. Доста зборење. Ајде, Александар. Дојди кај мене. Здраво, Александар. Здраво, Александар, како си добар? Браво. О, никој боле. Сигурен? Па од Куманово си имал свој посебен, малку Да. влијание. Од куде си? Куде си си? од Куманово? За мене кога ми почнат да ми зборат по кумановски, се губам. На вистина, со сите посебни дијалекти што ги има во Македонија, на некој им кажам, чекај, доста, збори ми македонски, оти на вистина. Да, така е. Дали си спремен? Секогаш. Он е малку храбро така, па малку повеќе. Што има во кутијата? Не знам, што си спремил тоа? Ајде. Кутијата, ова ќе истам алатите на страна. Повели, знаеш што ти имаш 20 минути? Да. За што наминици што се натре, По да ме пакетче за изненадиш. Нова Да, година. дај ми го тоа. Вуаля. Сирење, Имаме сирење. црвена пиперка, Да. прас, Аха. Што не? Нема да одат далеко. спанаќ, треба? Не, блитва. Два компири. Аха. И ова е телешка кременадла. Леле. Сакаш телешка кременадла? Како не? Супер. Мило ми е што наминиците ти се допаѓаат. Што ти треба нешто? Да, крпа да земам да се избришам од Добро, компирот. да. Чекај пред се, Да. да те облечи, па да те... Обавезно да се комплементира униформата. Точно така. Да видиме горди и срекни да носиме убава облека. Облека на вистина овие Годомин секојаш ни прат преубави престилки. Обожавам, на вистина облеките кај нив се професионални облеки. Исто и мојата униформа е таму правена. Епе вуаля, се знае Секоја каде да чест. се оди. Годомин, голем поздрав до нив. Поздрав. До нив. Да не ги забораваме нашите поддржувачи, и без нив исто ништо не можеме да направиме. Президент Сарајева, Унибанка, Алпско, Кристал, Нептун, Беко, Фармер Бој за преубаво зеленчук, што го потребуваме, и Андреја, нашиот пријател Андреја, месарот на вистина. Поздрав, топ. Какво месо Број ни еден. дава? Слушна, телешка. Телешко. Па се надевам ти со телешкото ќе ни направи нешто преубаво. Ајде. Сега круната. Па да. Александар го носиш најубавото име што го има во Македонија. Мислам нај употребено, користено во Македонија, Александар. Ако не се викаш Александар или ако нема еден Александар во фамилијата, не е македонец. Па да, Александар the Great. Големиот, великиот Александар, извини. Не големиот, великиот. Оти во француски се вика Александр le Grand. Големиот, македонски великиот. Океј, ајде велики Александар, што ќе ми готвиш денес? Ќе се знаеме како. Убави наменици, мислам, оти Да, ти ставевме во кутијата, во таа црна кутија, па не, кај нас е зелена кутија, еколошка кутија. Имаме неколку наменици што можеме да ги употребиме
Навистина, сирење, пиперка, прас, блитва, телешка кременадна компери, тоа се македонски производи. Све доаѓа од кај нас, од Македонија, и што можеме да го комбинираме на повеќе различни начини. Да. Може тоа да се прави нешто едноставно, како може да се Може направи нешто. едноставно, може сложено. Имаш уште малку време да размислиш. Како ти покажав, ги имаш се целата опрема на располагање во фиоките, во шифонерите и све тоа. Знаеш каде све се наоѓа. Да. Ако ти треба помош, слободно кажи. Ќе прашам. Тука сме за тоа. Размисли уште малку и кога си спремен, кажи, ќе имаш уште 15 секунди за да почнеш. Може да си го отвориш Да месото готвиш. да го едеш. Па да, мислам ако ти... може. Не е лоша идеја. Што може не ете. Ама мислам ти во Куманово гледат по... Преку хартија. Така има нешто кај нив, така можда нешто појако, така. Кој знај? Не, тоа е. Мо? Да, тоа е. Добро парче, ми се допаѓа. Телешкото е така меко. Ова што кажавте дека е супер. Ова не сум користил до сега. Што? Блитва. Блитва немаш користено до сега? Многу ретко, многу. Навистина? Да. Нешто Така, лесно, ова ќе биде нешто за интересно. употреба, можеш да го проприш, може и како да кажам и свежо да се употреби како салата. Како салата. Да. Многу различни начини. Се употреба во пити, се употреба блендирано во па све. Сарма можеш да правиш исто. И сарма, да. Да. De la blette, on dit en français. Блитва, да. Да. Кажи кога си спремен? Спремен Си? Можам да го пуштам? Да, пуштај. Ајде, па ми се среќа. допаѓа со свека. Ајде. Тавите беа каде? Што ти треба? Тава. Тавате овде, гледаш, Тука почва беа. да се губиш. Да. А? Од старт. Ете тоа е. Да. Елен. Ова се пушта. Ајде, 20 минути, ќе ти го пуштам. 20 минути за готвење. Почна максимално. Пак. Да, да се стопи тавата, Да. знаеш. Што Оти ова, потопло, што потопло. ова е посебна тава, секогаш го кажам, тава инокс. Инокс тава мора да Што ти биде треба претходно. да, загреана, Загревање. да, оти се лепи. Па тоа е. Предобри тави, ама посебна Треба употреба. да се знаат како се работат со нив. Јас сум тебе да фрлям, па може да останеш, ништо. Ајде, ќе ќутам, Мо? ништо. Да видиме. Ова на страна нека застане прво. На блитвата само да знаеш што ти се вади средината. Ова. Да? Може да го потребиш, мене не ми е проблем, ама има на луѓе на не им се допаѓа за Да, да може да биде жилово. Да, ете така. Како целерот, Лупалка знаеш. имам, еве. Да. Све имаш, кажи сам, прашај само, Да. ќе имаш се. Заборев да ти прашам дали сакаш ракавици, ама мислам ти... Нема потреба. Добро. Океј. Што кажа до сега во школото, што поминавме? Чекат да видат сега. Чека да видат, тогаш ќе не пофалат. Акција. Па да. Ту кога поминаа 10 минути. Не, имаш уште 18 минути и 30 секунди. Ја мене ми беше што ми... Добра шала. Малку. Убаво ме изненадиш. Времето како што се сменило, така и сад не иде брзо некако. Да, премногу брзо, да. Секогаш ка кажуваме да се пази организација, да се пази тајмингот што треба за секоја наменици да се готви, да се приготвува. Термичката обработка. Да. Све тоа е многу важно во кујната. Хигиената. Па гледам ти Што цело време јас зборам таа хигиена. ми се допаѓа, гледаш начинот Да. хартија макуна, да, па. Зошто да не? И тоа Точно. поминува. Да, Браво. секако, како не. Да. И тоа поминува. Не, окей. Ми се допаѓа. Месото, убаво парче, вау. Има солт, имаш три различни види, крупен, пола крупен и ситна сол. Си имаш све што сакаш на располагање. Зачини колку сакаш позади, свежи тревки овде ако сакаш. Слободно. Зејтин, све. Еленка, ако сакаш мешани зачини. Тоа е мелница, да. Се вади капакот. Отвори ја. Чекај, да не правиш. Пака и врти. Така, вала.
17 минути те остануваат. Започнуваме со месото. Се гледа дека имаме одлично сочно парче на месо. Добре, добре. Што е убаво за телешка кременадла, може да се јаде розе, знаеш, медиум, ето е ја. Да биде добро, доста сочна. Убаво парче месо, Да. скапо. Па да, телешкото месо е... Скапо, денес поскапо, почнува да биде скапо месо и на вистина треба да се работи со Со мерак. да, со мерак, да. Оти жале да се утне. Толкаво парче, такво парче месо. Многу сакам, ти ми дополнуваш моите... Се наоѓаме во исти размислувања. Ја почнувам ти тоа ја почнувам ти завршувам. Одлично. Ете тоа е. Тоа е искуството, тоа е професионализм. Добро. Сакам да кажам, оти тоа е искуството, тоа е професионализмот, Да. што ни прави максимално сакаш да биде многу јако? Сакаш да биде сакаш да ги вариш компирите. Подобро да се стави максимално, да стигне да стигне и после кога стигне максимално да го намалиш. Што ќе ни направиш еден пюре? Нешто пире, Да. така да кажам словенско. Со блитвата ќе скомбинирам внатре во пирето. Добро. Се дека ќе даде добар вкус. Тоа во Хрватска така и многу сакаат. Далматинско Така, варио. далматинско, да, ете така. Тоа го имаш со сите како гарнир. Особено со рибата, Да, пошто со таму рибата, да. повеќето се риба, али Точно. се имаат со блитва Да. и компир. Литва и компир, да. А убар добра комбинација, многу ми се Да. допаѓа, да. Ама на вистина го има секаде. Го има, да. Компирот е малце некоја сладникава нијанса на вкус. Блитвата има малце горчлив вкус и така се надополнуваат едно со друго и... Да. И има неколку што додават малку и ориз. Да. Имам видено, да, малку ориз внатре, чудо, да. Ама тоа е тоа. А каде е месото, таму е и компирот. Помфрит или пире. Што не очекува сега? 14 минути и 45 секунди. Да не забораваш, ти треба водата да се стопи, да се вари. Да. Окей. Месото треба да се пече. Побоа да си ставиш на индукција. Само тоа тенџере не Да. знам дали фаќа на индукција. Фаќа. Да. Без проблем. Да. Да види само од железо и од железото доволно има контакт со магнет. Магнет. Да. Таму многу побрзо ќе ти заврија. Мислам, овде, дојди. Ставај го тука, да. Може. Индукцијата Ќе побрза биде, ти. ќе биде попаметно. Чисто совет од шеф Борче. Нормално мора да ќутиме, ама иде, ај. Мора да помагаме. Добро. За да не ни кажат, повеќе за него, повеќе... Да. Да немаме... Не. Супер, таму почнува да биде... И ги имаш двете сега, оти второто е запалено, можеш да употребиш слободно една тава ако сакаш. Некоја помала тава која... Овде се. Најга таму. 13 минути и 25 секунди? 25 секунди, да. Мислам ти за месото е Добро. таман. Добра температура. Одлично. Да, таман. Пак ќе кажам, ги имаш на располагање, ма не мора сите, ако да кажам, намирици да ги употребиш, а да биде таа целата количина, да кажам, не мора. Да. Фокусирано, смирено, но прилично бавно. Меќе е лошо малце да забрзаш. Времето ти тече. Штипкање тука? Гледаш што барат. Мислам, ти готвач е посебна професија, каде не треба многу да се... Тинг, знаеш, некој што... Со очи треба да се разбира. Тоа е. Многу обожавам на 19 години, гледај. Да. Сија има таа техника. Како исто со Петар, гледаш, има така што да ги бива. Да. Од колку години ти е така мерак ти да готвиш? Ти се гледал, ти сакаш? Многу мал.
Многу мал се Прво гледа. започна од 10 години. О, добро. Така полека Со таткото или со... Не, со мајка ми. Со мајка ми. Добро. Таткото купува, со мајка Аха, така треба еден да купи, Треба друго да некој готи, па да, па. Точно. Лук сме да го коштам, така? Да, обавезно. Ама месото не знам дали да пазиш малку. Мојот најомилен зачин, лук. Лук, ба да секогаш кажам јас, готвење без лукче не е готвење, а во Македонија задолжително е. Лукот е нешто, вау. Да. Уште од десерт ќе почнам да го ставам. Не пробав уште, ама мислам оти Има, да се има направи начин. сладко од лук. Сладко од лук. Може. Да, ама ќе биде не знам, да, може, зашто да не. Да, имам направено Кога сладко. се прави чипсот од лук, нели го вари, се вари му млеко, едно друго ти работи, колку толку му ја Да, упива. му пива таа јакчина од лукот, да. Да, Особено не, јапонците ги користат за суши. Чипс од лук. да, врзова- ама не е десерт, а? Да, ама сакам да кажам дека може да му ја иземе доволно, за да може со друго работа да го споиш блажина за да Точно. добие како десерт. Да, точно. Што ти треба? Имаш розмарин, имаш лаванда, имаш млад кромит ако сакаш. Лажица имаме тука. Лажици имаш колку сакаш овде, пази, позади. Земи си ги тука, вуаля. Путер не смеам да користам, така? Извини, Путер не смеам да користам. Смееш? смееш, зашто да не? Повели? Президент Да, имаш путер отворен овде, слободно, повели. Ако не ставаш путер, мене ќе јас ке малку ќе се Нели? Ми текна. повели, а само пази, мислам да го намалиш. Го сакате вие да го намалите, пошто Добро. И изгасам случајно. Вака. Имаш 10 минути, си на пола време. Океј? Да. Каналата убава, на талјатки, Да. на даски. Ќе видиме како ќе ни ја направи. Знаеш, има уште работа, не има уште сирење, има уште Да, сите рамини само да ги пропрди бернуазет, не само ти е тоа почва да биде специјалитет овде. Бернуазет. Путер малку изгорен така. Да. Тоа е. Тоа се вика бернуазет во франце, не знам по македонски путер лешник не оди. Не. Карамелизиран путер. Да, ако го преведуваш бернуазет Аха. француски по македонски е путер лешник. Нема. Да, зашто лешникот си го бојата од лешник почва да има и затоа се кажува бернуазет. Путер од лешник, како што Има има путер од од лешник, кикирики, да. путер од лешник. Ме тоа се кажува за бојата што има путерот. Бернуазет. И малку што е изгорен така и го има вкусот. Мал горчливо малце. Да, на лешникот. Да. Таман. Океј, убав гарнир. Капакот сала се вади само. Така, да. На рад, имаш 8 минути и 30 секунди уште. Да не забораваш, што ти имаш уште и сирење. Да. Каде ќе го употребиш? И блитвата. А и блитвата, да. Да, и блитвата. Таман. Пошто си ја тргна позади да не ја заборавиш. Да, ја не навистина позадие. Сакаш позадие го ставиш? Да. Океј. На страна. Не, само на страна. А, само на страна, Павло. Океј. Тањер некаде имаме? Танир, да, што сакаш како овде. Плиток. Да. Стаја позади. Не волам ото, стаја позади да се олади малку, да. Се молам. Ќе држи лавабото, ама да не експериментираме. Компирите. Да. Сега сеќам миризот.
Comme on dit en français, ça sent bon. Убаво мириса. Не можам да не зборам малку по француски тоа нешто ви. Пак ќе кажам терминологијата по готвењето, е по француски. Да. La terminologie en français, oui, la terminologie culinaire. Кулинарската терминологија. Рачниот блендер. Ова Рачен блендер, да, тоа како сакаш да, што сакаш да блендираш? компирот за после. Може да го направиш вака или да го направиш во ова. Кој? Имаш две опции, ова или ова. Ова ќе го Може употребиш ова. Да, окей. И Затоа тоа не знам каде. А? Не знам каде е блендер. Чудо. Повели, држи го ова. Ајде. Не го забравивме некаде. Не, ова падна позади. Па за тоа. Гледаш. Тука е. Ајде. Ете така. Ке те оставам. Вака, ајде. Оле. Благодарам. Имаш уште 5 минути и 50 секунди. Ајде. Окей? О, може да се изгаси, нема потреба. Добро, немаш потреба више? Да. Окей. Малку доста се стопи атмосферата. Валя. Окей. Уште малку, добро. Си заврши се со ова што ќе му направиш со блитвата? Ќе го блендирам. Ќе го блендираш компирот. со компирот? Да. Нема да го сечкаш малку повеќе, оти така малку големо е фа. Не, ќе го сеснам, само Добро. тражам сега тањир некој. Добро. Тањири, имаш големи тањири таму? Тука, доле. Не. Другото, не. Тука, доле. Таман. Мислам, ти се таман за кременадла? Да. Компир беше доволно. Да наместе го во работа така. Тука е. Да. Стои. Прави чистото местото, за да бидеш спремен, ти имаш 4 минути и 30 секунди уште. Супер. Да. Одлично. Полека, гледаш? Да. При крај, 4 минути уште остануваат. А добар пат си. Сирењето, чисто така, еден Ќе го ставам внатре. посетник. Внатре ќе го блендирам. Добра идеја, да, може. Ама Си си дозволи да ти кажам, ти гледам, ти не употребуваш, а мора да го употребиш. Да. Ќе правиш пире со сирење и со блитва. Да. Зошто да не? Да, интересно. Да, интересно. Окей. 3 минути. Топ. Топ. Времето поминува. Времето поминува. Мислам, ти... Окей. Сега го имаш тука некаде? Тука. Вземи се за тоа, ќе ти биде полесно. Шефовите во исчекување, а на Александар му фали малку поголемо темпо во готвењето. 2 минути и 30 секунди. Борче? Добро. А? Што мислиш? Па ќе биде, мислам дека ќе биде интересно. Дај Боже. И тоа дај Боже, е Комановски тоа, не? Да. Мислам ти малку фали течност Да, нешто. настиново сакав да го Мастиново масло, да, имаш тука доле. Браво, шеф Борче.
Охо. Наш Кебек. Окей. Побели. Минута и 40 секунди. Имаш турбо доле, доле. Вала. Со мислам ти со топлите компирите брзо се, знаеш? За да може да му се изблендира подобро. Ама ке може ке изгубише бојата. Гледај како убава зелена боја. Да. Знаеш, пак ќе кажам има да и не, Различности, да. Ама идејата ми се допаѓа. Нема да станам така, ќе го сескам на посетник од страмото згора си. Како сакаш? Оти Тоа е твое. Да. По француски се вика мариз. Не знам како се вика по македонски ова. Како се вика? Шпатула. Шпатула нема посебно име. Чекај пак. Овде има. Зашто не ми чудно. Зашто не сака да воля. 30 секунди. Охо. Охо. Епа, мислам ти се шалеше, ама при крај сме, мора да сервираш. Океј. А месото? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0. Помина Истече тајмерот, времето. истечено е времето, да. Ама, до сега можеме да кажеме оти Добро е, на добар пат е, на добар пат е. но сепак треба да го пратат и времето во Да. 20 минути се многу и 20 минути се кратко. малку. Да, малку. Да. Малку хаотично, Да, малку. Ха? Не знам дали смеам да го кажем, има еден збор за ова. Ха? Смеам да кажам. Па мислам ти јас доста претерав до сега, да кажи ако по кумановски дијалект има Не, нешто. кумановски, прилепски дијалект е, затоа. Прилепски е? Да. А Вуќе Петер е тогаш? Да, По француски се кажува хаос, бордел. Ама не знам како се кажува по македонски. Ама него нема тоа по тој како да кажам да се преведи по македонски. Буквален превод. Не. Па има, ама ќе ќутам, оти ќе имам проблем пак. Те опомена, а? Не, ама ме така готвач така збори. Готвач е така малку, знаеш. Па Слободно наговориме ние во кујните. Мора. Тоа не прави малку похрабри, знаеш. Да, секако. Па тоа е. Ако не си такав, не си, ама имаш таков разговор и све, не си... Ама немаме лош нарав. Никако. Тоа е Лоша намера никаква. Ама тоа е изразот. Изразувањето чисто на шала. Точно така. Може да ти кажем, ти остави уште на малак. Точката на тањерот. Ајде. Да. крај само што месото останува. Добро. Уште Ете месото точка. и... Аха. Среќа при Ни го крај. истроши све. Епа, мислам ти пази и престилката ти Да, ти бега, све ти бега. Океј. Можам да ти советувам да земиш даска. Да, може би подобро на тоа. Да. Извини, ама Не, во право сте. до сега ми направи многу хаос во кујната. Ете, вуаля. Ја имаш на располагање, Особено и бојата. па да, Мада црвената боја е за свежо месо. За готвено месо. коската. Да. Така ќе направим. Кременадла, ја? Да. Не е чисто парче месо, а? Да. Остаја кај, не се секира, коската ќе има некои... Учители во школа за транжирање. Те. А коската
ја даваш на тајнерот, зашто да не? Да, има луѓе што сакаат. Се сервира. Ама да ти кажам, по правила, никогаш не се сервира коската. По правила не се сервира, се вади коската. Ама иде. Нема ништо да... Оти да ти кажам право, да секогаш ја барам коската, оти јас Си ја ја сакам. сакам, да. Кај мене кучето плачи, Ама јас си јадам. После си ја јадам јас коската, да. Ете така. Најубавото нешто. Да. И јас ја обожавам. О, каков вкус има, Пола сат ќе се изгубам на тоа. Шеф, јас сум готов, Не, само да мислам- расчистам. И шо? Тоа е тоа. Сос и се тоа нема? Сос? Не, немам сос. Нема сос? Немам сос денес. И тоа останато кога ти е таму не може да го кажете да го оставиш како сос? Можам да го повеќе да му ставам, ама може, чека. Или сосот што го имаш од Не, месото? ова сос повеќе. Сосот од месото што го направи? А? Сос од месото? Не. Изгоре, веќе ми изгоре на тавата и затоа. Но може. Само си ова оди. Последното да. Да. Дури да е малце пикантно. Уште подобро. Епа се изгледа превкусно, ама фалеше малку повеќе брзина. Хајде. Јас сум готов. Готов си? Да. Малку хаотично, ама ајде. Да кажи ми. Калакурница. Аха, не можам да го Не кажам. смеем, нели? Не смееме да има проблем. Добро, окей. Епа, Александар си заврши, малку Браво. каснеше и светова. Ни направи месо со гарнир, ќе видиме на што Ќе ни личи. објасни. На вкус и ќе ни објасни. Се гледаме за кратко. Епа, се враќаме на најубавиот дел. Да, Мислам, да. Многу месото ме мами така да го И мене пробам. ме мами. Да. Интересно е. Да. Само што правиме со времето? Времето малку го Или ќе помина. треба да го продолжиш ти времето или они да убрзаат? Не знам, ама јас пак ќе кажам правилата се 20 минути, 20 Тачно. минути се за сите исто, или стигнуваш, Значи ќе или мора да не. побрзаат. Не само да побрзат. Мислам оти брзината ја имаше, ама организацијата немаше. Многу беше хаотичен во све што правеше, знаеш, и малку се губеше. Значи, кога ќе видиме сума сумарум заклучок на сите работи, организацијата е многу битна во кујната за да не заглавиш. Да. Важно да бидиш организиран. Мислам оти во сите работи така е. Тачно. Посебно во готвењето, ама во све има ред, има логика, има местување. Знаеш, како мене знаеш оти во кујна не треба многу Движење. Движење. На еден чекор да се све да движиш ти да види биде све. Ете така. Исто во кујната овде наместена е таква, ама ако не ги почитуваш местата кои више ете малку ти е све едно врз друг. Ама окей. Млади се, ќе Ајде, научат. па да, 19 години и уште у школа е. Супер. Да. Тоа е надежда. Да. Ајде. Мислам Александар да дојдеш да ни го донесиш тајнирот што го готвеше денес. Ти благодарам. Дали си прво и основно задоволен од работата од готвењето што го направи денес? Мислам, може уште малку да го допечам месото, но мислам дека и доволно одмори за да биде посочно. Окей. Пирето можев поубаво да го формирам. И вакаво за тие намирници мислам задоволен сум. Мислам оти сирењето како кажа ти од почеток да го ставиш во пирето ќе беше подобро. Оти сега го стави како и необработен. Го стави на последен момент и необработен. Можеше да ставиш и путер во пирето. Се мислев, но Сакаше но масло тоа беше една масло. мисла. Окей, да. Не е тоа голем проблем. Гледам пиперките убаво Во боја ми изгледа беше така. повеќе. Знаев дека нема чисто да сакам да ги правам доста е сос, малку пример, нешто. крскави. Боја, Да бидат крскави. Со празот што го пропржише. Убаво што ти спомнав малку на крај да ми ставиш малку сосот и навистина секогаш и ти и јас сакаме малку сос Да. на месо. Особено убаво, вакви меса да. кои што се медиум рер, Бара. особено да речеме јунешко, телешко си бара некој сос. Како ќе го крстеш? Ова камената паника.
Кременадлак паника. А Те фати паника малце? Па не, морам така да го кажам иначе. Така ли? Паника. До време беше најглавното. До времето Добро. беше. А не беше многу, а ти требаше уште За една минута, Две минути убаво да го сервирав да. и да исчистам убаво, затоа што уште сега ги гледам флегите, мене ме нервира, ама тоа е. Да, да мене ги гледаме ние. Не ги видиме. Сега што го кажам и сега ми поди очи. Марина да ги гледа. Гледаш неколку пати искреноста не е добра. Не Јас мора сум да искрен одиш човек, до- Е, да, така да не можам така да треба. кријам. Барем да си ги признаеш собствените грешки. Пак ќе кажам, ме изненади со сосот што ми го направи. Кога дојдов во Охрид во школото, сосот ми, вау. Се другото, се надевам да го пробаме. имаме сега тоа. Може да се вратиш во кујната, ние ќе пробаме и ќе почнеме да те оценкуваме. Оценуваме. Добро. Како е пирето? Вкусно. Да? Да. Интересно. Да. Оди? Да. Компирот Да. си оди со сирењето. Ма малку повеќе да имаше, ќе беше поубаво. Како квантитет. Ама да, топ. Во комбинација. Сирењето многу ми се допаѓа, оти е мешано овчо, Да. крабио. На президент што јас си го користам дома. Е многу полесен. Многу добар вкус Кога дава. мешаш сирењето со пирето е многу добро. А сигурен сум ако го направеше комплетно пирето, ќе беше вау. Епа, нареден пат. Да видиме сега. Месото е медиум рер скоро. Јас го сакам така. Да. На мене е убаво. Ама сервирај са тоа овде на неколку луѓе. Ке те што е ова? Не, ова за мене е вистински начин. Телешко, јунешко месо, Да видат. ако не е рер, медиум рер, за мене џабе. Ке го печеш, ке го и нема више вкусот ке се губи. Ова е. Таман со сол, путерот. Се осеќа позади све. Интересно, ама Малце треба поише со чвакување. малку ми се остане тоа Напиша водичка. во гелото. Оти убави вкусови, убаво све. Убава комбинација и сирењето. Да, си даде. да. Своја Можеше нота. пак да кажам, што ми нагласот сега, што ми напрети, нешто стај посебна, посебен зачин, Марко ми греба во гелото. Не беш ти? Не, Ме зашто? од самото месо што е малце Сега да зема малку пире, да ми се облажи. Грлото, сега помина. Вала. Имаше нешто што по француски се кажува има мачка во грлото. Шано најгошо, сега по македонски да кажам мачка во грлото, малку чудо, а? Ама тоа е. Самото месо што е Да. малце пожило, поише време му треба да се сочвака за да може поборо да се може проболта. Само заради тоа ништо друго. Оценка? Интересно. Ајде. Зашто даваме сега оценка прво? Оценка прво за вкусот. Прво за вкусот. За вкусот, да. Вкусот за све е таман, Да, фали сос. да. Може некој сладка сос, нешто такво. Не мораше сладко, можеше и нешто малку И љуто, и полјуто, пикантно, пикантно, да. такви ствари. Јас ти давам 4. Океј? И од мене имаш 4. Добар е. Тука сме. Да, добре, на вкус и све, чисто. Не е нешто комплицирано направено, нема ништо барање повеќе, ама све што има во тањирот има Е вкус. вкусно. Да. Ете тоа го бараме. Не фали сол, не фали ништо, све е на ниво на Све вкус. е таман. Да, ама Фали уште некоја ситна нота која што можеш да си ја домислиш, досмислиш, доработиш за да си направиш уште еден плюс поен што понатака во животот ќе ти служи. точно и ќе ти користи. можеше и сирењето да го топли, да го стопи во како да кажам во крем, во павлака и тоа ќе беше еден убав сос. Одиме на презентација. Презентација. Презентацијата за мене многу брзо направено можеше да биде. Сепак и времето што го помина, Газеше, го помина, газиш, да. да. На крај се избрза за да само да го намести тањерот да го даде.
можеше да има малце по другачие сервирано. Кога веќе сакаш да сечеш месо на талјати, гледа да го сечеш на малце поситни. Потенко. Да. Поситни, потенки Парчиња. работ парчиња. Пак за ќе да кажам, може- таглјата, извини што те прекинувам, коска не се дава. Да, Не, коската се става на страна или се покажува или на даска кој чисто имаш да, на можеш страна. презентација, па му ја презентација, ставаш да. на страна, му се дава чистото месо. Ќе беше побаво и полесно за јадење. Јас и Марк си сакам коски така да Доста ни погоди. не е проблем. Да. Али за Ајде. презентацијата, Да. Јас мислам оти четворка е малку повеќе од што требаше да се даде, ама ајде. малку ќе бидам да речем Не, реален. ме И 3, ако даваш, спрема, да. Да, ја ќе давав 3, ама спрема времето што го помина. го помина, Да. и тоа мораше се на брзина сето тоа така да го направиш, така да подобра организација и ќе имаш на крај подобар финален продукт. Има право. Јас малку дадов појке, од што требаше. Размислувањето, имагинација, како го измисли ова Тањирова комбинација. Дали направи, дали оствари твојата мисла или имаше друга мисла од почеток, што како... Едино нешто што не сум задоволен е со месото што требаше да поситно и на потенко и сакав малце по да се навали место да се гледа внатре црвеното. Многу во овие, сега барем според мене, не знам Марк дали ќе се сложи, со овие намирници немаше некоја многу голема идеја, избор за сето тоа да го направиш. Ова е некој симпл тањир, симпл јадење, кое што е класика. Точно. Да. Значи, Се согласувам. не можеш да искомбинираш премногу со некои работи. Не е лошо. Не, го погоди вкусот, го погоди. Погоден Да, е вкусот. Тоа беше најважно, да. Значи, само мала доработка што и самиот си забележа на месото и ќе имаш многу уште подобра. Декорацијата, сецкањето на месото, презентација ќе беше вау, ќе беше сосема Ќе беше многу окренеше подруг, нивото. многу подруг да, доем ќе да. добиеш. Имаш и тука работи кои што можеше да ги искористиш исто како декорација. точно. Така да не го заборавајте тој момент, за ќе апелирам до сите млади, талентирани луѓе кои што ќе се пријават на ова шоу, не ги заборавајте намирниците што се околу вас во кујната на Марк. Да, не го потребуваат, малку се Имате фокусирани доста на- работи, нека не ве буни само кутијата што ќе ја добиете. Него искористете го видикот, имате поголем хоризонт, поширок обем на гледање, за да може да искористите повише работи. Мајли детајли. Ја Ситно правите нешто да, може да ти смени многу. точно така. Имаш Оценува? право, имаш право. Имаш право. Јас ќе одам пак сум на таја, да. Јас ти давам 4. Мене Пак пак и- тројка. Тројка, да, да, сум мало построг, окей. Јас почитувам, јас сум малку полабав за него денес. Оти пак ќе кажам, ме изненади од почеток, ми направи убаво Ако нешто. Имам Не почит мора од да него те тие ученик. обесхрабрува ова јас Уште, што. да, да. Негова ти е порив и поттик за да знаеш самиот побрзо да се организираш и да го последниот final touch да го дадеш како што треба. Да. Сепак имаме предвид и на годините, на млади што сте едно друго, со текот на времето ќе си стекнете друго искуство кога после известни период години, 10 години поминати во кујна, кога ќе се навратиш на оваа емисија, кога ќе ја гледаш на YouTube, ќе речеш, еве што ми збореа што биле во право. Тоа е многу битно. Ма ти можеш да збориш. Но тоа пред 15 години беше во Огантеза, тоа беше емисијата? Да. Да, ја гледаш Во- сигурно. Сега ги гледам маните Да. што сум ги имал таму. Да, да. Ама тоа е после 15 години од таа емисија. Точно така. Затоа ти го кажувам ово од искуство, затоа што јас сум бил на иста ваша позиција пред 15 години. Сум се надпреварувал, два тима у кујна, Марк ја знае емисијата како беше, што беше. Таму имаш многу поголема тензичност, него ли овдека што имате вие. Овде имате тензија само со времето. Таму имавме тензија и со време, и со гости, и со суди, и со све комплет. Да, да. Ема, Супер. мислам оти уште окей, добра оценка. Може да се вратиш до нас? Ако може. Мислам оти сега времето дојдено е за поклоните, оти не дојде за да си одиш празни раци, имаш од кристал лукум, имаш тан алва, елинка, за да готвиш да си правиш рецепти дома и од президент имаш крем павлака, сирење салакис, јогурт и све, путер, што го видев, да, ги употребуваш и многу се убави за употребење во кујната. Дојди блиско од нас. Сега, драги гледачи, па ние го оценивме
Александар Велики, нашиот голем Александар Ле Гран. Очекувам од вас исто да го оцените, да му давате оценка од 1 до 10, имате цела недела за тоа. Така ќе кажам еден мал коментар, убав, лош, зависи што сакате вие да му кажете, ќе го пренесиме, ќе го види и ќе биде и он приклучен во овие гласање на Инстаграм на авантурите на Марк. Поминав неубаво, мислам? А? Јас сум презадоволен. Ја Ово исто. интересно искуство. Да. Ми беше често ме покани да се видиме, да... Да ти кажам право, мене ми беше тоа одамна идејата, се оствари идејата. Да. Мислам ти има уште долг пат што не чека понатаму. Секако, во секое време. Да, ќе тука видиме, сме. може ќе направиме нешто и уште поубаво што све. Имаме млади таленти што се тука, Нормално. што ќе може да ни дојдат, да ни помагат на ивенти, Тачно. на тебе во Кујна, све такви ствари. Секојаш добро Тука се, дојдени. па ќе кажам, ако сакате, ако сте млад, ако имате од 15 до 25 години, ако сакате да учествувате во емисијата, добро дојдени сте. Пријавувате се преку авантурите на Марк, m.dejon@me.com по мејл. Мислам ти не боли, тука се они. Убаво си помина? Супер, најубаво Да? искуство е ова. Па супер. Многу ми е мило. Борче, Исто и исто од мене. твојата страна. Ви Мислам благодарам. и вие, поминавте убав момент. Се гледаме наредната недела, а сите ние тука сме за вас.